Фризерот со прекар Ах Пинг се врати на работа откако беше укината блокадата во Вухан поради коронавирусот, но во неговиот салон нема клиенти, само празни столчиња и страф од заразата која продолжува да го прогонува градот. Вухан, од каде што почна пандемијата, полека се буди од својот кошмар. Ги олабавува строгите ограничувања на движењето и бизнисот и се обидува да продолжи понатаму. Психологот од Вухан, Даи Женџин, вели: 面对的困难就是第一个呢，就是一个重新的适应、再适应的一个问题。因为这个长期宅在家里面，他的这种生活的这种习惯这种安全的意识，这种活动的这种方式包括这个睡眠。 Целосното закрепнување останува попречено од стравот од потенцијален нов бран на инфекција. Многу продавници и училишта се уште се затворени. На рестораните не им е дозволено да примаат гости навечер, а некои населби остануваат запечатени. Жителите треба да покажат дека се здрави на задолжителната мобилна апликација, за да може да ги напуштат своите домови, да користат јавен превоз или да влезат во повеќето јавни места. Властите на Вухан јасно ставија до знаење дека олеснувањата на контролата носи нови опасности и дека враќањето во обичниот живот ќе мора да почека. Во некои области тоа е 2 чекори напред, 1 чекор назад. Во Вухан 70 стамбени населби кои беа прогласени за безбедни го изгубиле статусот, при што беа продолжени строгите мерки. Одземањето на статусот било поради откривањето на асимптоматски случаи. Многу жители на Вухан се во континуиран страф од продолжување на нормалните активности. Луѓето се премногу исплашени да излезат и да купуваат или да се движат низ градот. Многу мина се уште носат заштитна облека, маски и наракници. Психологот Женџин вели: 这个疫情解封以后呢，可能需要一段时间的适应。一般从心理学这个角度呢，要适应一般得20多天。 Многу жители се уште не се во можност да ги напуштат своите домови поради системот на здравствени кодови на мобилните телефони, кои следи дали таму каде што живеат или одат се уште се високоризични области.